Благодарам, претседателе. Колега Костадинов, неколку пати ви се повторува да се обидете да поентирате на амандмани за кои што колегите во моментов не се тука. Само би се повикал на чин на политичка коректност и вашите колеги нема да бидат тука на седницата во која што ќе ги поминуваме препораките, ама ете ВМРО-ДПМНЕ и покрај тоа што има забелешки, ќе дојде на седницата и ќе направи кворум. Само заради тоа што ние не се согласуваме целосно со тоа што е предложено, ама сметаме дека е коректно, за да нема реперкусии за граѓаните на Република Македонија. Спомнавте една реченица, добро ја слушнав. Рековте 1 милион денари за Јаболчиште, не се пишува таму дали горно или долно. Така беше, така? Па прееска вие гласавте за амандман за Мала Речица водовод, каде што не беше напишано дали ќе биде горно или долно, па колегата од Алијансата, некој од вас, само ве молам, ве молам, ве молам. Некој од вас рече, еве, тој е заменикот, добро, се прифаќа да го преработиме амандманот. Колегата пред да прифати рече, не му е јасно дали е за горна или за долна Мала Речица. Ја следев дискусијата и тука. Така да, тогаш гласавте кога тоа не беше дефинирано, кога ви одговара на вам, а тоа кога е напишано, а не ви одговара на вам, тогаш се бара улица, број, должина, вака или онака. Јас го кажувам тоа што го слушнав од колегата од Алијанса, кој што сега, за жал, не е тука и не може тоа да го објасни, али така беше кажано. Еве, ако сакате, можеме да ги извадиме стенограмите и да спориме по тоа. Значи, само тие се двете забелешки кои што јас ги имам. Контрареплика, пратеникот Костадинов.